Добар ден на сите. Веќе ме представија мене, меѓутоа јас да кажем, јас сум Ѓорги Христов, исто од Центарот за развој на локалната демократија. Ќе ја модерирам оваа втора сесија, која што ќе се обидеме да дадеме одговор како понатаму да продолжиме во однос на локалниот и регионалниот развој во Република Македонија, а со цел да се стимулира развојот на локално и регионално ниво. Во првата сесија ние видовме каква е ситуацијата, барем до сега, какво е искуството од примената и на фискалната децентрализација и ефектите што се постигнати. Се даде посебен осврт на Законот за рамномерен регионален развој и ефектите постигнати до сега. Многу интересни дискусии имаше од страна и на воведничарите, и на панелистите на денешната конференција. Се надевам дека и во втората сесија ќе го задржиме истото ниво на заинтересираност и истото ниво на квалитетни дискусии. Пред да почнеме со и да ги дадам збор на воведничарите на оваа сесија, ќе ми дозволите многу накратко да презентирам една кратка презентација, а инспирацијата доаѓа од таму, бидејќи зборуваме сега за иднината или како понатаму во однос на локалниот и регионалниот развој, а секако дека Република Македонија иднината ја гледа во рамки на Европската унија. Поради тоа ја ќе се обидам да кажам што е она што пишуваше во последниот извештај за напредокот на Република Македонија во однос на децентрализацијата. Тоа се неколку 4-5 главни наоди на Европската комисија и една главна препорака. Се однесува првата дека треба да се забрза процесот на постигнување на целите за децентрализација, меѓутоа од страна на Министерството за локална самоуправа и Министерството за финансии. Што значи активната улога за да се подобри децентрализацијата, сепак мора да се обезбеди поддршката од двете најрелевантни министерства. Вториот наод е дека се ограничени механизмите со кои може да се адресираат значајните разлики во испораката на јавни услуги во општините, а посебно во незавидна положба се малите и руралните општини. И во претходната сесија имавме прилика да слушнеме од дискусиите на говорниците и на градоначалниците дека во незавидна состојба се токму овие малите и руралните општини. Третиот наод е дека финансиската стабилност на општините останува главен предизвик. Финансиската и законската рамка за имплементација на трансферираните надлежности треба да се развие со учество на единиците на локална самоуправа. Што значи дека активно учество на единиците на локална самоуправа, па јас би рекол овде и на граѓанскиот сектор треба да биде акцент во следниот период. И понатаму е кажано дека потребна е поголема транспарентност и координација при финансирањето на општински проекти од страна на централниот буџет. Заедничко за сите овие наоди во извештајот на Европска комисија е што истите можевме да ги слушнеме и претходно од сите дискутанти. Па затоа, како препорака на Европската комисија е дека во областа на локална самоуправа треба да се заврса прогресот на децентрализација со посебен аспект на финансиската рамка. Јас сакам уште еден слайд, 2-3 слайда сега да поделам со вас. Од проста причина, бидејќи регионалната политика на Европската унија е она која што заедно со заедничката политика за земјоделство ги користи најголемите фондови на Европската унија. Локалниот и регионалниот развој се финансира преку 3 главни фонда: Фондот за регионален развој, Социјалниот фонд и Кохезиониот фонд. Можете на слайдовите да ги видите со кои износи за финансиската рамка 2007-2013 беа наменети за финансирање на локалниот и регионалниот развој, вкупно 347 милиарди евра државите членки на Европска комисија потрошија. На овој слайд малку не може да се прочита, меѓутоа е дадена дистрибуцијата по држави членки на Европска унија од овие фондови што ви ги спомнав. Оние што се за окружените држави се Словенија и Бугарија, како најблиску до нас, Словенија како држава која потекнува од поранешна Југославија заедно со Македонија, Бугарија како прв сосед која е најновата, една од најновите членки на Европската унија. Значи за Бугарија алокацијата на средства за оваа финансиски период од 6 години изнесува околу 6,5 милиарди евра. Од овие 6,5 милиарди евра, според оперативните програми за локален
и регионален развој, кои што ќе бидат потрошени директно од страна на општините, се наменети 4,5 милиарди евра. Износот за Словенија е околу 4,2 милиарди евра, што ќе треба да го потрошат, од кои што 3,5 милиарди евра ќе ги потрошат општините и регионите во Словенија. Ова го кажувам не за да кажам дека се големи пари, меѓутоа дека локалните и регионалните проекти ќе се финансираат и за значењето на локалната власт кога ние би биле членки во Европска унија. Меѓутоа, вториот слайд ми е побитен, што сакам да го кажам. Ова е процентот на досегашно, заклучно со 8 ноември 2012, потрошени средства, значи капацитетот на абсорбција на државите. На крајот, трите држави кои се ставени со процент на абсорбција од околу 20 до 25%, значи ако се алоцирани 6,5 милиарди за Бугарија, тие успеале да потрошат квалитетно само 20% од овие средства. Причините најчесто се недоволните институционални капацитети на локално и регионално ниво за да може да се користат овие финансиски средства. Мојата сугестија и цело ова што го презентирам и споделувам со вас е да кажам дека ние во процесот на пристапување неоправдано долго време чекаме да станеме членка на Европска унија и да почнеме преговорите, меѓутоа треба да мудро го искористиме периодот да нашите институционални капацитети ги развиеме соодветно, затоа што кога во моментот ќе се приклучиме на Европска унија бидеме способни да потрошиме многу повеќе од 20% од средствата кои што ќе ни бидат на располагање. Овде пред се мислам на центрите за регионален развој кои што се формира, меѓутоа за жал капацитетите се уште не се доволно развиени. За да не најде оваа ситуација и како вовед во темата како треба понатаму, сигурно говорниците ќе се осврнат подетално на овие прашања. Значи во оваа сесија сега ќе се обидеме да ги адресираме локалниот економски развој, овие следните теми. Прво ќе се обидеме да адресираме како владината програма за децентрализација до 2014 година го адресира локалниот економски развој, каква фискална политика треба да се води за да се поддржи локалниот и регионалниот развој, како и што треба да се направи за локалниот регионален развој да биде навистина локален, да не се сведува исклучиво на поддршка од централната власт, и каква децентрализација ни е потребна за поголем економски развој, институционална наспроти функционална децентрализација. Новие прашања ќе се обидат одговор да дадат и да воведат во дискусијата што ќе следи после нивните презентации господинот Хазби Идризи, градоначалник на општина Буговиња, господинот Зоран Заев, градоначалник на општина Струмица и господинот Кирил Левески, поранешен раководител во Бирото за регионален развој при Министерството за локална самоуправа. Еве сега му давам збор на господинот Хазби Идризи, градоначалник на општина Буговиња, да земе збор. Поведете, градоначалник. Многу ми е драго што учествувам денес на ова дебата за прашање на локалната самоуправа. Ние сме пријатели со соработници кои ги знам од порано, исто така и од медиумите и представниците на отворено општество, отворено општество, фондацијата, која е организатор на овој настан. Морам да истакнам дека кога се констатира состојбата во општините, бидејќи од таму и доаѓаме, пакото на закони кои ги определува надлежностите и барањата на општините, која произлегува од 2005 наваму, јас би ги кажал со една единствена реченица. Општините од 2005 наваму сами се финансираат. Точка. Што понатаму и што да направиме за да имаме поистакнат локален економски развој понапреден, тоест локалната економија да оди во пораст. Мислам дека сите, посебно тие кои доаѓаат од општините и со своето искуство, знаат дека и Македонија и регионот во последно време беа обврзани да составуваат или да направат стратешки документи. Стратешкиот документ на државата беше националниот план, на регионалните стратегии и општинските стратегии. Меѓународна организација за
УСАИД на САД заедно се работува со општините долго време и сите општини има составени такви стратегии за локален економски развој. Така да беше законска обврска да ги согласуваме нив како ставови и таквите согласувања и се извршија. Јас сум свидетел дека тие стратешки документи каде ги определува приоритетите, главните капитални инвестиции, визијата, мисијата, целта на стратегијата и така натаму. Имаше посебно и свод анализи направени, мислам дека сите тие стратегии беа со среднорочен карактер или краткорочен карактер. Затоа мислам дека сите стратегии се веќе амортизирани, тоест надминати. И од ова произлегува констатацијата како следува. Во 2005 година во правец на фискална децентрализација се случија многу прашања, многу работи кои излегува од Законот за финансирање на општините и начално се определи дел од ДДВ-то да се даде на општините, а тоа е 3% од сите буџетни приходи од претходната година да се даде на општините во тековната година и 3% од личниот данок. Ова е констатација која сите ја знаеме. Има еден пораст од 2005 или 2006 или покасно, а тоа е градуално, систематски, периодично и сега имаме процентот ДДВ кој е 4%, едната година ќе заврши со 4,5%. Јас би барал, би предложил од моето искуство да се слушат и експертите кои се занимавале со ова работа. Посебно УСАИД имаше вклучени експерти, стручњаци кои непрекинато ни предлага да процентот од ДДВ да биде барем 6%, додека личниот данок од 3% кој се денеска да оди до 30%. Тоа го барат експертите, не ние. Јас не можам да расудувам и да кажам толку треба и тоа да го поддржам со некои работи. Бидејќи не спаѓам во тој профил на експерти. Значи ние може да бараме непрекинато приходи или дотации, законски дотации кои ни доаѓаат од владата кон општината. Додека она 1% кој се дава за сите региони за рамномерен економски развој, не се почитува законот. Законот е на сила, процентот стои тука, но владините представници дури одат до таму да викат дури тие 30% се зимат од буџетот за регионален економски развој, а тоа не е вистина. Значи тука не постои почитување на законот и треба да инсистираме. Ние не можеме да бараме да се смени законот без да видиме дали тие средства кои треба да ни се додадат се доволни. Значи не може да се бара зголемување на процентот додека ние не го добиеме тој 1% да видиме што тоа значи за нас. Треба да бидеме децидни и упорни за реализација на законот кој урегулира прашањето на регионалниот рамномерен економски развој. Би предложил општините уште еднаш да се вратат на локалниот економски развој, да уште еднаш состават своји стратегии за локален економски развој, кај ќе се дефинираат повторно приоритетите, ќе се идентификуваат проблемите во општините, да се состават нови стратешки документи, каде би се определиле сите приоритети односно по капиталните проекти за кои општината има потреба. После би се определила динамиката на реализацијата на проектите, да се определи акцион планот и финансиската конструкција. Тука може да застанеме и да кажеме дека соработката со централната власт, да, мора да имаме соработка, бидејќи има и други ресурси, други извори каде што може и владата и општините да добиват, не исклучувајќи ги тука и нормално ИПА фондовите од странство за кој ги дава Европската унија. Ако овој документ не се составува, тогаш нема да имаме напреден локален економски развој, бидејќи претходните стратегии и планови се веќе надминати, амортизирани. Во правеца на локален економски развој имам еден предлог од искуството, го кажувам ова. Дозволите или согласноста кој се добива за
градежните земјишти кои не се веќе изградени треба да се сменат, бидејќи ако една согласност за некое населено место во некое села мора да се оди по министерства. Значи, барањето се поднесуваат у министерството, а согласноста се добија од владата. Зашто да оди кај владата? Треба, јас мислам дека министерството треба да ја даде согласност. Например, во овој случај Министерство за транспорт и врски или за животната средина. Значи, да не оди тоа барање до владата, туку министерството само да го даде тоа согласност за да се скрати временскиот рок. Ова и порано сме го кажале, ова го кажуваме и на еден начин и како само критика, бидејќи сме имали донации од разни организации кои веќе ги спомнав. И имавме отварање на канцеларии кои се однесува со локален економски развој во општините. Имаше општини кои имаат такви канцеларии, но не се менаџираа како треба. Имавме и ние во општина Боговина таква. Имавме и средства, имавме администратор, работено лице кој беше определен во општината, а се плаќаше од UNDP. Но ние не работиме како треба на тој правец и тоа е слабост од наша страна, бидејќи општината треба да биде само иницијатор, да биде упорна при менаџирање на проектите кои се пред нејзе, тоест канцелариите би кажал несреќно зашто ние ги затворивме. На жалост, ние требаше да ги поддржиме тие канцеларии. Зборуваме за цело време дека владата треба да делегира своји надлежности, но тоа е вистина и ние ги бараме тоа, но ние треба да во општината да децентрализираме, да делегираме надлежности. Значи ние бараме, но сами не го правиме како треба. Ние може да имаме по-одржив локален економски развој, ако ја желираме базата на даносната база на терен. Не сите општини тоа го направиле. Се уште не сме направили регистрација на недвижниот имот. Ако општина Боговина имало порано 2000 даночни врзници, денеска има 5500. И би сакал во сите општини да има такви успеси, такви ажурирања. Кога сме до тука имам уште еден конкретен предлог. Не е добро да се оди само со пропорционалниот степен на оданочување. Зборувам за данок на имотот. Мислам дека ЗЕЛС треба да излезе со предлог и до Комисијата за финансирање на општините при ЗЕЛС, да до владата излезе со предлог, нормално почитувајќи го законот и составувајќи еден нов закон можеби, за да се има прогресивен закон за оданочување на имотот. Не се сложувам ако некој во Боговина да има куќа од 100.000 евра да плати 3%, а другиот кој што има 500.000 евра да плати пак 3%. Треба да прогресивно да плати повеќе тој кој што има поскапа куќа. Мислам дека имаме искуство, имаме информации, тоест дека тоа се случува така. Тоа треба да биде анализирано од страна на владата. Нормално по разните одели и сектори во министерствата. Значи, упорен сум на тоа да барам во Македонија да имаме еден закон кој ќе биде прогресивен за оданочување. За купопродажба, градежните такси. Значи, не сме доволно со отворени очи да ги следиме сите овие дејности, дури и после законот за легализација на дивите градби. Значи, мора да разговараме, бидејќи ние не сме 100% ефикасни на терен, што се однесува за инкасирање на данокот или на таксите за градењето. Ние сме само на 40% од реализација. Сме планирале 2 милиона евро, но сме реализирали само 40%. Зашто ние ово да не ги кажуваме и како општини? Па да видиме што може тогаш владата да направи. Но имаме информации дека и владата има оваа година проблем со реализирање на буџетот. Ако го знаеме, тоа ќе го кажеме. Ако не, ќе поставиме прашање, дали е тоа вистина? Како ќе ни помогне? Бидејќи владата добива такси, даноци од бизнисот, значи како што ние го правиме и тие тоа го прават од приватниот сектор, делото е доаѓа и до нас. Ние мора да се работуваме, сакали или не. Ако не може да ги инкасираме данокот на имотот над 40% во општината, тогаш буџетот не може да го реализираме. Минатата година бевме 75%, но ова година не сме го постигнали тоа. Локалниот економски развој
не произлегува само тоа, да излегува сите работи. Не можеме да направиме урбанистички планови проекти за реализација на нашите потреби. Не може тоа да го направиме ако не се платат. Овие се плаќаат од локалниот буџет, не од централниот буџет, барем толку јас го знам. Имаше порано средства кои ги даваше Министерството за транспорт, но сега нема. Затоа мора да ги инкасираме нашите фискални приходи кои се нарекуваат оперативни приходи. Нема да имаме квалитетни проекти ако не ги реализираме нашите приходи. За ова имаше една студија од страна на Сорос и ги следеа дури и државниот ревизор ги следеше овие. Кај се следе приходите, оперативните приходи во 12 општини, како ти учествувале во нивниот процент на општината, структурните приходи. Ние како општина немавме некои сериозни забелешки, имавме предлози, но секогаш за локален економски развој. Не може ние во регионот на Полог или југоисточниот или пелагонскиот да има напредок ако општините не соработуваат како треба. Во регионот на Полог немавме добра соработка. Треба да се истакнува. Се би било со мака, вика еден, вика друг, 6 месеци не можевме заедно да се сретнуваме. Како да го средиме тој регион? Значи, тој 1% го бараме, не се плаќа, но и ние како општина, како регион, имаме своја вина. Градоначалниците на Тето и Гостивар не се појавува на состанок. И ние 5 или 6 другите на руралните општини не можеме да определиме за некој поголем проект, тоест регионален проект. Јас зборувам со овој речник не затоа што треба да кажам, туку затоа што навистина така мислам. Локалниот економски развој, каде што многу општини немаат ни своји канцелари, ни своји оделенија, но мора тоа да се направи. Потоа треба перманентно да го следиме општинскиот буџет. А после тоа да бараме процент, па да речеме зашто 5, зашто 6, зашто 9, зашто 7, се имаме прашање зашто. Тоа ни фали, но треба експертите да ни кажат. Затоа повторувам, владата треба да не слуша експертите кои беа вклучени во USAID проектите, но и другите проекти да прифати тие 6%, но да го прифати и 30% од личниот данок за да имаме редовни приходи, бидејќи во општина Боговина, да речеме, приходите не се редовни. Зборувам отворено, се уште граѓаните не се навикнати да плаќат данок на имот. Има и други пропусти, посебно при процедурите има општини кои дури и одлуките не ги за данокот на имот не ги испратиле. Многу малку општини користат тие лимитирање или ограничувања. Многу малку објекти кои иако помина законот дивоградбите не ги следат. И после овој закон се уште имаме дивоградби. Зашто не ги кажуваме овие отворен? Не може само да плачеме пред вратата на владата без да работиме нешто сами. Ако самите си правиме се што треба, тогаш да се жалиме и да бараме од владата. Ако сами не вршиме нашата работа, што може да направи владата? Не сакам да бранам ниту владата, ниту општината, но прво мораме нашиот двор да го чистиме, па да поминиме на другиот. Би рекол дека има напредок во развој на во локалниот економски развој, можеби ќе ми се спротивставите некој, но има напредок. Немавме порано водоснабдување, немавме патишта, училишта, немавме пошта, немавме градинки, посебно од 2005 наваму. Треба да се истакнат и овие добри работи. И сега имам уште едно барање кое мислам дека е доста сериозно, кога владата дава дотации, например Светската банка, ЕБРД, тие средства кои тие ги делат, тоест владата да им овозможи на општините сами да ги менаџират, бидејќи ние немаме приод, не може да ги надгледуваме, немаме супервизија на тоа, не можеме квалитетно да ги видиме како се реализираат. Се надевам дека ќе се сложите со ова. Немаме квалитетни проекти кои се реализираат на терен. Се прави патот, што се вика, кога ќе се свртиш грбот, веќе има пукнатини. Значи, би сакал да ме поддржите да владата во каков год начин да ги дели тие дотации или донации,
Таа е возможност општините сами да ги менеджираат, бидејќи општините веќе имат капацитети, луѓето имат искуство, знаат да менеджираат. Јас мислам така, дури може и покапитални проекти да ги менеджираат, па ќе имаме проекти со стандарди, бидејќи сега немаме такви проекти. Водоснабдувањето кога се врши, се покриваат каналите со камења, некако што треба. Значи нема добра супервизија во тоа. Им се заблагодарам на сите тие кои поддржуваат локалната самоуправа, странските амбасади, ИПА фондовите, ваквите организации. Но ја мислам дека треба сами да менеджираме што подобро, бидејќи мислам дека локалната самоуправа направила чекор напред, но тоа не е доволно. Можеме да одиме многу понапред ако составуваме документи, отвараме канцеларии, реализираме општинскиот буџет со најголема одговорност и се идентификуваме проектите кои на вистина ни требаат за напредот, тогаш мислам дека ќе постигнеме нашата цел и владата ќе има помалку проблеми. Блок дотациите, владата има свое убедување, ние мислиме дека тоа не е доволно. Може би ќе се најде некој компромис, некоја средина, бидејќи општините имаат проблем со блок дотации, но не толку колку што ние се разгласуваме, но сепак не е ни така како што владата вика. И мислам дека општините имаат можност, некој спомна дека да се ориентираат кон развој на алтернативниот туризам. Тоа нешто постои, но ние не можеме да конкурираме, да имаме Мерцедес или БМВ тука да се гради. Но туризам може да направиме, бидејќи економијата на пазарот тоа не делегира, не може ние да импонираме. Треба да ги користиме ресурсите, изворите кои ги имаме во општината, искуството, соработката меѓу општинската и регионалната, како и да е. За наша среќа и ИПА фондовите од тие 5 компоненти ги имат и меѓу граничната соработка која како перспектива, тоа треба да се искористи. Тука има забелешка. Не знам зашто нема одговор ни за да, ни за не од страна на ИПА фондовите. Неколку пати аплициравме во граничниот појас со Албанија, никогаш не ни одговарат, вика ќе ви одговориме. И би поставил едно прашање. Дали Македонија е акредитирана, дали има право да ги користи сите пари кои доаѓаат од ИПА фондовите? Дали можеме да ги користиме сите тие средства од сите компоненти кои се дел од ИПА фондовите? Тоа ми е прашање. И на крај, може би малку кажав премногу, се надевав дека ќе бидам и самокритичен, но ова е моje убедување и благодарам што имавте трпение да ме слушате. Благодарам на градоначалникот на Буговиње, кој ни презентираше и каква е ситуацијата и даде неколку препораки за воиднина што треба да се направи. Јас ќе се обидам на кратко само да ги сублимирам. Градоначалникот призна на еден начин дека институционални слабости постојат и во самите единици на локална самоуправа, што треба да ги адресираат сами на локално ниво, како што е, например, институционализирање на сектори или оделенија во рамки на единица на локална самоуправа за регионален и локален развој, како и подобрено собирање на даночните приходи, локалните даночни приходи. Во делот на препораките, градоначалникот кажа дека подобро е да се размисли за промена на даночниот систем, што се однесува на локалните приходи, например данокот на имот, да биде прогресивен, да не биде со фиксна даночна стапка. Потоа дотациите од централниот буџет да се дадат на управување на општините, не да ги управува директно од централната власт преку министерствата. Да се почитува барањето во Законот за равномерен регионален развој, извојување на 1% секоја година, 1% од бруто домашниот производ на годишно ниво за потребите за регионалниот развој и за финансирање на центрите. И експлицитно барање што од повеќе учесници на денешната конференција го слушнавме и претходно, и ЗЕЛС има за тоа изградени ставови да се зголеми процентот од персонален данок на 30% и на ДДВ-то од 6% наменет за општините во Република Македонија. Градоначалник се обидов да сублимирам на кратко она што беа вашите препораки. Сега го замолувам градоначалникот на општина Струмица, господинот Зоран Заев, да даде негово видување како понатаму да продолжиме со локалниот и регионалниот развој во Република Македонија. Повелите, градоначалник. Благодарам, Ѓорги. Поздрав до сите присутни. Прво да се заблагодарам на Фондацијата Отворено општество Македонија и Центарот за
развој на локалната демократија, како и УСАИД, за организирање на ваква конференција, дебата. Јас верувам во ваквите дебати заради тоа што можеби се најсилната причина ако сакаме да ги придвижиме работите кон подобро, а во овој случај кога зборуваме за економскиот развој, еден од најсилните приврзаници сум дека економскиот развој зависи неопходно од локалниот и регионалниот развој, дефинитивно можеме и економската состојба во Република Македонија да ја придвижиме кон подобро. Денеска се буквално сите чинители кои што се релевантни да дебатираат на оваа тема. Значи, покрај нас, градоначалниците, невладиниот сектор кој што допира до локалните самоуправи, до економскиот развој, пратениците, гледам комисија за локална самоуправа овде присутна, не е присутна централната власт, но можеме сигурно да извлечеме многу силни заклучоци кои што како препораки централната власт треба да ги преземе како идни чекори. А оние заклучоци кои што произлегуваат од едни вакви дебати, можам да кажам слободно дека многу лесно и Европската Унија во својот извештај ги има препознаено и сум силен приврзаник и поддржувач на едни вакви заклучоци кон кои што треба да се стреми Република Македонија без разлика дали зборуваме за централните или локалните власти. И само однапред ќе кажам дека најсилната структурна реформа која што се има случајно во Република Македонија е децентрализацијата на власт. И тоа не е од ние градоначалниците, тоа го потврдуваме, туку тоа е потврда на резултатите постигнати од децентрализацијата преточено во зборувањата на граѓаните, што го зборуваат во делот на ефикасноста, квалитетот на услугите, брзината на услугите кои што ги добиваат од властите во Република Македонија, без разлика дали тоа се централните или локалните власти. Морам да кажам дека исто така она што представува економски развој или воопшт развој во Република Македонија, според мене, тоа е мој личен став, 80% е благодарение на локалните самоуправи и благодарение на децентрализацијата. Се она што се гради во Република Македонија како инфраструктура, комунална инфраструктура, инфраструктура за економски развој и слично, 80% се случува на локално и во мал процент на регионално ниво. Тоа само по себе представува силна потврда колку навистина треба да сите општествено одговорни фактори во Република Македонија да настојуваме посилно охрабрување на централните власти за превземање на похрабри чекори кон нови децентрализации без разлика дали се институционални или фискални децентрализации. Ке се обидам да не бидам исти со другите колеги, на вистина многу кажа многу вистини кои што овде се дебатираат и днес книга да напишеме градоначалниците од нашето искуство, цели библиотеки може да исполниме во делот на проблемите со кои што се соочуваме. Морам да кажам дека храбро почнавме со децентрализацијата и само ќе потенцирам дека тоа не беше само обврска по рамковен договор или наша цел на патот кон Европската Унија. Тоа е опција на Република Македонија. Искрено надевајќи се дека ќе го демократизираме уште повеќе нашето општество. И во тој правец тргнав. За жал од таа 2005 година и власта која што беше до 2006 и оваа власт од 2006 до сега многу малку суштински прави во прилог на тоа демократизирање на општеството со крајна цел она кое што е најпосакувано и по сите анкети, а и верувам и овде сите присутни, економски ефекти за Република Македонија и граѓаните на Република Македонија. Она кое што морам да го кажам е дека нема фискално следење на обврските на општините или на очекувањата од општините кои што ги има во општеството. Напротив, во овие неколку години наназад, општините се дополнително обременуваат со законски обврски кои што имаат фискални или финансиски импликации во нивното работење. Наместо да се олабувуваат и имаат повеќе сила финансиска заради импликации во економскиот ефект или она што представува локален економски развој, се помалку средства остануваат за поддршка на тој локален економски развој заради ова обременување кое што ќе се случува. Ќе ви кажам неколку примери што значат ваквите обременувања. Значи, прво
секој нов закон носи дополнително финансиско оптеретување на општините. Многу често општините не даваат свое мислење или имат 2-3 дена да разгледат одреден закон, предлог законско решение и многу малку период да дадат своји конкретни забелешки кои што ЗЕЛС би ги преточил. Втората главна причина е, ќе го кажем, моментот на фиксирани блок дотации во овој 3-4 годишен период, каде што сите цени на мало растат, а посебно поврзано со нафтените деривати и колку тоа силна импликација има врз грејењето на училиштата или врз превозот на учениците. Во ваков случај општините од основните буџети, наместо во инфраструктура за индустријски зони, тие помагаат во училишта, за да може да се плати грејење или превоз и ги кратат овие средства кои што треба да одат за локалниот економски развој. Трето, законите кои што се носат исто така имаат силно влијание со наметнување на зголемена администрација кај самите општини, дали е тоа законот за градежно земјиште, јавна чистоќа или слично, мора да биде менаџирано со административни капацитети, а буџетот е тој, па се преливаат средства за да се извршат законските обврски, има огромни казни и за градоначалниците, но и секако за администрацијата. Целото тоа ги скратува ресурсите и значи несоодветно финансиско следење на општините од она кое што е замислено да се очекува од нив. Искрен да бидам и овде можам да прозборувам, едно умниот систем, партиски вака поставен со изборите од 2009 година, си има свое влијание, од проста причина што сите мора да се согласат дека ЗЕЛС не е толку силен фактор, политичкиот тим на ЗЕЛС зборувам, како што тоа беше кога ја анимираше и Американската амбасада, Европската унија, да застанат силно зад процесот на децентрализација. Најверојатно силниот или големиот број на градоначалници од истата политичка гарнитура со централната власт има свое влијание во делот на она вечна борба на локалните со централните власт и овде влечиме силни реперкусии за забавениот систем на храбри чекори на централната власт кон локалната власт. Она кое што досега го имаме не е ни мома ни девојка како што зборуваат старите, зошто сакаме сите, убедени сме како би се постигнал локалниот развој, но навистина не ги превземаме вистинските чекори кои што треба да бидат преземени во Република Македонија. Јас ќе сакам со неколку зборови само кратко да кажам како тоа еден градоначалник прави напори да на локално ниво придвижи економија. Значи, тоа се случува и во руралните и во урбаните општини. Значи, инвеститорот не гледа само кои даноци ги има во Република Македонија, без разлика дали е домашен или странски. Која е цената на земјиштето или колку комуналии ќе плати. Секој инвеститор пред се и над се гледа што е тоа што представува трошок од секојдневното работење, кое што го има. Каква енергија плаќа, колку ќе му биде сметот, месечната сметка, која е цената на водата, која што ја плаќа, како е тоа инфраструктурно поврзен, како е регионално отворен кон пазарите кои што предава. Многу важни мал момент на работи се важни за секој инвеститор. Локалниот економски развој дефинитивно представува коцка од мозаикот кој што го дефинира државниот економски развој. И јас сум уште еднаш потенцирам силно убеден дека ако има локален економски развој, ќе има економски развој достоинствен во Република Македонија. Во ваквите услови градоначалниците не само тоа што ги даваме попустите за комуналии, се трудиме да изградиме инфраструктура, да обезбедиме одредени попусти пред нашите комунални предпријатија за водата, да им најдеме технолошка вода за да не плаќат ваква вода или слично, да им најдеме пониски цени на сметот, оти се смета од покриен простор и од дворно место, па тоа е многу, а и тоа да не им биде товар. Во денешно време ние им наоѓаме и банки на инвеститорите. Буквално лобираме пред банките. Трета работа, на некој и на Дигитрон калкулацијата му ја пресметуваме, за профитот да му го прикажеме, за да го охрабриме да влезе во ваква инвестиција. И навистина за целото тоа треба ресурси и следење. Јас ќе ви кажам, за да имам легитимитет да зборувам вака на оваа тема економскиот развој,
Зад мене во последните 5-6 години имаме 39 гринфилд инвестиции во фабрики и 22 се пред почеток на градба. Значи собственици на земјиште веќе, добиено одобрение за градба голем дел од нив, а другите во процедура на добиено. Тоа е локалниот економски развој за мене. Гринфилд, нови производствени погони. Дури не спаѓаат овде и проширените производствени погони. Но ќе ви кажем дека пресудно за тоа е енергенсот. Пример. Колку тоа ние вложуваме во она што значи, не знам, предизвик за секој инвеститор за да инвестира во Република Македонија. Прво, перцепцијата на секој инвеститор за нашата земја е географскиот амбиент, односно географската поставеност, ресурсите кои што ги имаме овде, сигурно не заради тоа што многу не сакаат. Апсолутно профитот е мотивирачки за оваа работа. И во вакви услови, сега како што обстојуваме, доаѓаат инвеститорите и очекуваат во општините да се пресекува се. Значи, конечните одлуки да се пресекуваат во моментот неопходни за него овде во општината, а и во иднина она што му е непредвидено, локалната самоуправа да ги реши проблемите. И во амбиент во кој што функционираме, неопходно е до децентрализирање на власт. И заради тоа мораме од ваквите конференции да ги пуштаме овие силни пораки на додецентрализирање на власта од секој аспект. Значи, не се работи само за блок дотациите, не се работи за постигање на 6% ДДВ за општините или за 30% како таргети на ЗЕЛС. Се работи за ефикасно следење или, не знам, перцепција и зрелост на развластување на централната власт, кој што самата мора да си го направи пред себе. Ако сака да постигнеме силни ефекти во овој правец. И сум убеден дека тоа мора да се случи, ама ако некој не бара, никој не сака да се разласти. Ниту јас сакам како градоначелник со моите надлежности да се разластам. Но заклучив дека немам време за расходниот дел на буџетот, сега не е актуелен во сите општини, оти морам да се посветам на приходниот дел на буџетот. И навистина се отвори таа дебата овде, колку тоа ние се додецентрализираме. Во најголем дел од општините младите одлучуваат за младински политики. Невладиниот сектор за распределбата на средствата за невладините организации, спортските клубови одлучуваат за распределбата на средствата за спортските клубови, здруженијата на бизнисмени, кои тие индустријски зони треба да добијат приоритет во инфраструктура, и партиципативното буџетирање, форумите на заедници се присутни насекаде. Најголем процент од градоначалниците не се замараме со расходниот дел на буџетот. Оти имаме главна задача да најдеме пари во општината. Тоа е приходниот дел на буџетот. Тоа е силна потврда колку сме подготвени да се додецентрализираме. Иако по закон се укинати местни заедници, урбани заедници, не постојат. Ги измисливме, функционират без правен основ, за да им дадеме право на симнување на одлуките до најниско можно ниво. И сме спремни на тој дел, сме покажали и пред меѓународниот фактор и пред централната власт. Но мора централната власт да носи похрабри чекори. Искрено како опозиционер се надевав 2009 година, кога ВМРО, ДПМН и ДУИ како владеачки партии добија мнозинство општини. Дека тоа ќе биде основ да ги охрабри за наредни чекори на до децентрализација на власта, кое што за жал не се случи. Силно го поздравив чекорот на децентрализација на градежното земјиште. Огромен фактор е за локалниот економски развој, но многу малку значи за мнозинството општини во Македонија, тоа се руралните општини. Кај е земјоделското земјиште, кај е управување со концесиите, кај е заштита на природното богатство и црпење на ресурс кој што ќе биде вратен во локалниот економски развој. Во руралните средини се живее најмногу од земјоделието. Повеќе од 50% од нивната економија е поврзана со земјоделието. И сега велиме вака, кога ќе одите во било кое село, ќе ви кажат барат чистење на каналите, тампонирање на полските патишта, системи за наводнување, нема ништо од тоа надлежности локалната самоуправа. Концесиите од земјоделското земјиште и приходите на државата треба да се враќаат во овие ставки низ полето, а не се завршува таа работа. А велиме најсилната гранка ние земјоделието во државата, од кое што треба да генерираме економски развој. И буквално не само како извоз на земјоделско производство, преработувачките индустрии, силен ресурс за индустријата во државата е токму и таа.
Темата е одлична, можеме да зборуваме многу. Ние сме панелисти и треба да наметнеме дефинитивно дебата и точки за кои што ќе зборуваме, но едно сум убеден дека од ваквите конференции и дебати мора да стигат силните пораки до општествено влијателните фактори во моментот во Република Македонија за нови процеси на децентрализација. Ако Европската комисија препознаела дека тоа фали и ноторно во неколку точки ни го нотирала, мислам дека на нас во државата овде ни е повеќе од јасно дека тоа дефинитивно ќе донесе кон она што значи најпосакувано нешто во Македонија, а тоа е економски прогрес од секој аспект. Сите зборуваме нели за загрижени младите ја напуштаат земјата, нема нови инвестиции, застанато е стагнација. Јас сум убеден дека најголем процент економскиот развој во државата зависи од локалниот економски развој. Благодарам, би имал толку и се надевам дека ќе има дебата по овие прашања. Благодарам, градоначалник. Јас еве на кратко повторно ќе се обидам да сублимирам. Вашите наоди се однесуваат дека до сега најсилна структурна реформа во Република Македонија е децентрализацијата која што е направена. И исто така го поврзавте значењето на децентрализацијата како процес со демократизацијата на државата. Во делот на препораките за како понатаму да се подобри локалниот економски развој, дадовте неколку предлози, што едно од главните беше да постои фискално следење со соодветни финансиски средства кога се пренесуваат на надлежностите, за да не бидат само товар на општините, туку да им се даде алатка за нивно примена, што значи да нема unfunded mandates, како што викаат тоа, значи да не се дават само надлежности без соодветна фискална поддршка. И потоа да се преземат мерки да блок дотациите го следат порастот на цените и инфлацијата на годишно ниво. Исто така препорачавте да се зајакне политичката улога на ЗЕЛС во однос на лобирањето на барањата од градоначалниците и единиците на локална самоуправа пред владата. Една од вашите експлицитни пораки беше дека локалниот економски развој треба да се фокусира на гринфилд инвестиции и конечните одлуки за инвестирање да се носат на локално ниво. Они што кои инвеститорите се одлучуваат дали ќе инвестираат или не, што значи ова го сваќам дека 85 градоначалници се подобри промотори од економските промотори на национално ниво. Во однос на транспарентното и отчетно работење, рековте дека вклучувањето на оние заинтересирани страни, невладени организации од различни области и процесот на партиципативно буџетирање за тоа како ќе се трошат буџетите е една алатка која што е многу добра за успешно стимулирање на локалниот економски развој. И на крај, експлицитно исто така кажавте дека по примерот на неизграденото градежно земјиште треба да се децентрализира и управувањето со земјоделското земјиште и шумите. Се надевам дека на кратко успеав да ги сублимирам овие главни пораки што ги пренесовте на форумот. Ви благодарам. Сега му давам збор на господинот Кирил Левиски, поранешен раководител во Бирото за регионален развој, да ви се обрати. Почитувани дами и господа, почитувани градоначалници, почитувани медиуми, почитувани присутни од невладиниот сектор. Имав чест и воено и мое задолжение од страна на организаторот да учествувам како воедничар во вториот дел од оваа конференција за локалниот и регионалниот економски развој на Република Македонија. Јас како долгогодишен работник и поранешен раководител на институцијата за регионален развој сметам дека можам да дадам свој допринес во досегашната работа и во иднина да укажам на одредени слабости во функционирањето на регионалната политика. Во развојната и макроекономската политика посебно внимание се посветува на потикнувањето на равномерниот регионален развој.
Целите на политиката за поттикнување на регионалниот развој беа рамномерен и одржив развој на целата територија на Република Македонија, намалување на диспаритетите во рамките на планските региони и подигање на квалитетот на живот на сите граѓани, зголемување на конкурентноста на планските региони, преку јакнење на нивниот иновацијски капацитет, оптимално користење и валоризација на природното богатство, човечкиот капитал и економските особености на развојните плански региони, зачувување и развивање на посебниот идентитет на планските региони како и нивната афирмација и развој, ревитализација на селата и развој на подрачјата со специфични развојни потреби и поддршка на општинската и прекограничната соработка на единиците на локалната самоуправа во функција на поттикнување на рамномерен регионален развој. Ова се целите кои се вградени во законот, а и во Националната стратегија за регионален развој која е на сила од 2009 до 2019 година. Според утврдените цели на политиката на регионален развој, стратегијата на регионален развој на Република Македонија од 2009 до 2019 беше концептиран и модел на полицентричен развој, кој пред тоа беше моноцентричен развој. Се што се случуваше во градот Скопје. Целта на оваа стратегија беше да се дисперзира моќта, да се дисперзираат средствата во внатрешноста на државата. Моделот на полицентричен развој е фокусиран на намалување на диспаритетите во развојот помеѓу планските региони и внатре во планските региони, кои согласно законот прават посебна целна група во политиката на рамномерниот регионален развој. За имплементација на мерките и инструментите за поттикнување на рамномерниот регионален развој се воспоставени 8 плански региони, кои се идентични со 8 статистички единици, утврдени со законот кој го донесе Собранието на Република Македонија. Согласно на членот 27 од точка 2 од Законот за рамномерен регионален развој, утврдена е обврска за поттикнување на рамномерен регионален развој од буџетот на Република Македонија годишно да се издвојат средства во висина од најмалку 1%. Покрај средствата утврдени со буџетот на Република Македонија, посочени се и други извори, како што е финансирање на регионалниот развој од буџетите на единиците на локална самоуправа, од фондовите на Европска унија, од други меѓународни извори, донации и спонзорство од физички правни лица. До сега се користат средствата од буџетот на Републиката, кои за ваше запознање ќе ви дадам ретроспектива од стапувањето во сила на Законот за рамномерен регионален развој, кој е донесен во 2007 година со примена од 1.1.2008 година. Во изминатите 5 години за оваа политика, за регионалната политика, се доделени средства во висина 840 милиони денари, што во споредба со правото, согласно Законот за рамномерен регионален развој, најмалку 1%, ајде да го кажеме 1%, каде што изнесува 21 милиарда 732 милиони денари. Значи, толку требаше за оваа регионална политика во овие 5 години да се доделат. Од тоа се доделија овие средства. Почетната распределба, утврдување во буџетот, почуваше во 2008 година со 358 милиони беа со основниот буџет доделени, за да со ребалансот се намала на 208 милиони, бидејќи многу биле тие 358 милиони денари. Во 2009 година од 300 милиони денари, зборувам од двата извори кои ги имаше Бирото за регионален развој и Министерството за локална самоуправа како извори за финансирање на регионалниот развој, се со ребалансот намалени на 243 милиони денари. Во 2010 година од 230 милиони денари колку што беа во основниот буџет на Република Македонија за поддршка на регионалната политика, останаа 182 милиони за поддршка на проекти од регионален карактер и од подрачјата со специфични развојни потреби и селата. Во 2011 година на тамошно намалување од 230 милиони се сведува на 128 милиони денари. И последната, која ни е најкатастрофална година во доделување на средства, од 164 милиони е сведено на 78 милиони денари, половина
Или почнаме со 0,05 од бруто домашниот производ во 2008 година, за во 2012 година да завршиме со 0,015. Каде е тоа 1% од бруто домашниот производ? Не постои. Присутни се укажувања дека владата на Република Македонија дека во наредниот период ќе обезбеди поголеми средства и до влегувањето во Европската Унија ќе се постигне овој процент од 1%. Меѓутоа, гледано по овие екзактни бројки, се гледа дека се намалува тој износ за поддршка на регионалната политика од година во година, не да се зголемува. И верувам дека во наредните година две можеби ќе згаснат овие средства. Смешно е, овде некој потенцираше дека средства има за секој регион по 1 милион денари или за подрачјата со специфични развојни потреби добиваат по 400.000 на ниво на регион, 8 плански региони, значи по 400.000 денари. Тоа е несватливо да ние зборуваме за било каков регионален развој или за поравномерен, не равномерен, далеку сме од равномерен од регионален развој на Република Македонија. Не е поравномерен регионален развој, да се намалат диспаритетите во развојот помеѓу планските региони и внатре во планските региони, помеѓу општините кои припаѓаат во одреден плански регион. Да кажам со бројки колку е одобрени проекти во изминативе 4 години. 2008-2011. Тоа се 71 проект регионален во вредност од 223 милиони или негде по 3 милиони денари за еден регионален проект. Кажете ми каков регионален проект ние ќе финансираме со 3 милиони денари. За подрачјата со специфични развојни потреби се одобрени 41 проект со вредност од 64 милиони или 1,5 милион просечно по еден проект за подрачјата со специфични развојни потреби, а за селата по 1 милион денари за секое населено место на кое им е доделено. Такви населени места беа опфатени со 32 проекти. Значи, ситуацијава ни е повеќе од поразителна по однос на оваа политика. Да кажеме каква е ситуацијата со показателите за развојот на планските региони во првиот 5-годишен период и подготовката на експертскиот елаборат за наредните 5 години, од 2013-2017 година за класификација на планските региони според степено на развиеност. За период 2008-2012 Скопскиот регион имал степен на развиеност според развојниот индекс кој произлегува од економско-социјалниот и демографскиот индекс 1,48. Додека најнеразвиен плански регион бил Североисточниот плански регион со 0,56. Тоа значи Скопскиот регион е развиен однос на Скумановскиот за 2,6:1. Да ги споредиме со денешнава состојба, со подготвениот експертски елаборат и предлог одлуката која треба да важи, ако ја донесе владата вака како е, што е според експертскиот елаборат за период 2013-2017. Скопскиот регион нешто се покаче во развојот. На 1,58 им е индексот развоен. Додека сега паѓа на последно место југозападниот регион со 0,61%. Тоа значи е со односот Скопски и југозападен најнеразвиен регион е 2,6:1. Натрес само се поместени одредени региони кои претходно биле на 5-6 место, сега се на 3-4, а тие што биле на 2-3, еве имаме случај со Пелагониски регион. Во претходната одлука 2008-2012 било 0,73 развојниот индекс, сега е 0,67 и паднате на 5-то место. Или Полошкиот регион се искачил за едно место погоре. Источниот регион паднал од
за едно место подолу, североисточен за едно место погоре. Во секој случај, рамката останува иста. Не покажуваме ние било какво поместување на регионалниот развој, а и натре во регионите. Бидејќи овде се имплементира политиката подрачја со специфични развојни потреби и развој на селата, која е сегмент на севкупната регионална политика. Овде имаме посебна забелешка, што досега не е остварена соработка меѓу ресорските министри, меѓу ресорските министерства и Министерството за локална самоуправа, која е надлежно за регионалниот развој согласно Законот за равномерен регионален развој. Досега не е остварена таква соработка. А според анализите кои беа направени пред 2 години по нарачка на Министерството за локална самоуправа, а финансирано од ГИС-ред, беше посочено дека има во таа анализа има 0,94% од бруто домашниот производ во регионалниот кои се за поддршка на регионалниот развој на Република Македонија по другите министерства тие биле. Ние до ден денес такви средства нити координираме, нити па имаме сознание каде тие средства не се насочени. Имаше дискусии на Советот за регионален развој, кај што бе присутен на сите седници, да од страна на градоначалниците, меѓу кои и господинот Зоран Заев беше во тој совет, сега и господинот Стојан Лазарев, се бараше да средствата кои ги има во другите министерства, а беа членови на тој совет за равномерен регионален развој, сите тие министри, каде што имаат средства за регионален развој, да тие средства нека припаднат во буџетите на министерства, меѓутоа распределбата да се врши според актуелниот закон и подзаконските акти за равномерен регионален развој во тој совет каде што се членови 8 министри од надлежните министерства и подпредседател на влада за економски прашања. Тоа не се постигна и се работи некоординирано и нема комуникација за распределба на овие средства. Ако веќе имаме закон за равномерен регионален развој, со донесени подзаконски акти за имплементација на законот, и ако во тој закон е кажано минимум 1% од бруто домашниот производ да се издвојуваат во буџетот на Република Македонија за поддршка, финансиска, фискална поддршка на регионалната политика, треба доследно да се почитува. Не е да водиме наменување на законот и да намалуваме процент на тоа учество на државата преку средства од буџетот, туку да испочитуваме актуелниот закон за равномерен регионален развој. Ако тоа не го сториме во наредниот период, не ќе имаме напредок, туку регресија и нема да зборуваме за реална политика, туку за декларативна политика за поддршка на регионалниот развој. Ова се мои видувања од досегашната работа. Воено сакам да кажам нешто повеќе и за онај дел за подрачјата со специфични развојни потреби. Во изминатиот период, односно одлуката која беше на сила до оваа година, е донесена како и другата одлука со исти критериуми како и за планските региони. Меѓутоа не соодветствува и неприменливе е истите критериуми да бидат за подрачјата и за планските региони. Подрачјата тоа се рурални средини, тоа се земјоделски средини каде што треба да се применува други критериуми каде што поидовни би биле, да кажеме, приходи од жител од земјоделска дејност, приходи од жител на мало стопанство кое постои на регистрирани земјоделци и други занимања кои се од интерес за тој регион. Понатаму демографскиот индекс, каде што посебно треба да се обране внимание дека поголемиот дел од републиката ние во длабока демографска старост, каде што повеќето населени места веќе падна под 100 или 200 жители.
Имаме ние со претходниот попис, нажалост не се оствари пописот во 2011 година. Меѓутоа, со последниот попис од 2002 година, во нашата република имаме 146 населени места само на географска карта, без ни еден жител. А преку 300 населени места имаме од 1 до 10 жители. Што правиме со нив? И тука треба да вградиме посебна политика во ова регионална политика за ревитализација на селото. И тука да се издваат посебни средства со цел да заживеат тие простори. Тие населени места се или ридско-планински или погранични места. Тоа се граничари на нашата држава и така треба да ги гледаме овие работи. И 1, и 5, и 10 жители да останат или да се вратат, ќе биде успех за државата. Тука не треба ние да бараме оправданост или одржливост на проектот. Тоа треба да не биде обврска како држава. Тоа е загарантирано право на секој граѓанин, да има пат, да има водовод, да има основни услови за живот и работа на тие простори. Ние што направиме, тие села ги раселиме, бидејќи 40-50 години не добиле пат. Јас военно сум и теренец сум бил 20 години. Нема село кај што не сум поселил, нема општина кај што не сум бил. Тие села се заборавени. Тоа население не постои од централната власт, зборувам општо од централната власт. И тука треба да се обрне посебно внимание и тие да заземат посебно место во заживување, рекови, за обезбедување на посебни средства за поддршка на тие населени места, надвор од подрачјата и надвор од регионалната политика. Што се по однос на оваа политика, можам да кажаме за поздравување. И оваа политика е со знаменце на Европска унија. Меѓутоа, треба, реков, да се финансиски подржи и да биде оправдана и одржлива и да има резултати во наредниот период. Ние пропуштиме еден 5-годишен период, 2008-2012. Дајте да се свртиме да направиме нешто повеќе во наредниот период од 2013 до 2017 година. Што се однесува до децентрализација, ја би малку зел збор. Не сака во првиот дел, бидејќи остави простор на градоначалниците и присутните од општините. Тука треба да се дадат повеќе одврзани раце на општините. Односно, ако се пренесува надлежностите, треба да се одврзи кесата од централната власт и да се пренесат и средства, за да фискално бидат издржани. Наредна работа. Нека се врати децентрализацијата, она што беше пред 90-та година. Некој овде има и повозрастни кои знаат што значеше таа. Таа децентрализација значеше на локално ниво се изведуваше. И средства имаше во буџетот да општина со општина се позајмуваат. Поголеми општина помали. Сега и големите општини немаат средства ни за развој, ни за обстојување. А тоа е како резултат на собирање на парите во централниот буџет. Така не можеме да градиме ние доверба и да градиме децентрализиран систем на републикава. Еве, јас лично, мој искуство кажувам дека она што беше минатото и она што треба да биде сега иднина, да надлежните подрачни министерства да преминат во надлежност на општината, имотно-правни односи, катастар, земјоделие, што беше и треба да остане и треба да продолжи, али да преминат со фискална поддршка на тие надлежности. Благодарам. Јас му благодарам на господинот Левески за исцрпната презентација во делот на равномерниот регионален развој и со многу податоци, квантитативни, кои што ги сподели овде со нас. Она што успеав јас да го сублимирам и претворам од денари во евра, бидејќи многу големи беа бројките, е дека фамозниот 1% од бруто домашниот производ што треба секоја година да се одделува за равномерен регионален развој, по периодот од 2008 до 2012 вкупно околу 14 милиони евра се наменети за таа намена, наспроти она што било предвидено од 370 милиони евра, или значи само 4% од она што е
според законот дадено како минимум средства се реализирани во изминатите 5 години или 25 пати помалку од планираното. Тоа беа вашите наоди кои што се базираат на реални бројки. Друг интересен наод беше дека во изминатите 5 години диспаритетите помеѓу најбогатиот регион Скопскиот и најсиромашниот регион, во првиот период североисточниот регион, сега најверојатно ќе биде југозападниот регион, диспаритетот останува исти, значи 2,6 према 1, што значи дека како политика овие 5 години не успеа да ги даде очекуваните резултати. Јас тука би ги кажал и некои од препораките кои што вие ги дадовте, а тоа е дека треба да се обезбеди доследно почитување на законот за равномерен регионален развој, а не да се намалува процентот кој што е предвиден во него од 1% од бруто домашниот производ. Потоа дека е морално да се подобри соработката помеѓу Министерството за локална самоуправа и другите ресорни министерства кои вршат инвестиции во регионални проекти и дополнително распределбата на средствата да се врши координирано и според утврдените критериуми. И конечно дававте исто препорака фокусот да се стави и на другите компоненти од регионалниот развој, како што се развојот на селата и на специфичните областите со специфични развојни потреби, и во овој случај не треба да се бара одржливост на проектите, бидејќи тие и селата и подрачјата со специфични развојни потреби се од исклучителна важност за Република Македонија. И на крај рековте во делот на децентрализацијата да надлежностите од подрачните единици кои што сега не се трансферирани на локалните самоуправи да се трансферираат како имотно-правни односи, земјоделието, меѓутоа и да бидат следени со соодветна финансиска поддршка. Ова е накратко сублиматот. Јас им благодарам на сите воведничари во оваа сесија како да продолжиме понатаму со развојот на локалниот и економскиот развој. Се надевам дека тие и вие успеавте да слушнете и добри препораки и добри видувања и дека ни давија добра основа за дискусија. И сега отворам простор за дебата од страна на сите учесници кои што сакаат да постават прашање до некој од нашите воведничари или да дадат свој коментар, сугестија, заклучок по однос на тоа како понатаму да продолжиме со подобар локален економски развој, да го направат сега. Повелете. И да се представите секој претходно. Повелете. Добар ден на сите. Јас сум Диме Велев од Фондацијата Фокус од Велес, која што фондација работи во централниот дел на Република Македонија со уште други 4 општини, тоа се рурални општини, Градско, Чашка и Лозово, и со тенденција да продолжиме да ја шириме кругот. Меѓутоа на почеток се судруваме веднаш како кругов да го прошириме, кога на едната страна кај што имаме најголем проблем, а и самата општина има голем проблем, е општината Чашка. Таа со граница почнува кај нас, а завршува во Прилеп. Значи, скоро 1/3 од Република Македонија имаме територија на Чашка општина, која што има само 7000 жители, има минимум извори на минерални суровини и никакво стопанство. Значи, Македонска пошта чекаше да се направи патот, односно да се инвестира и да се најдат донации од други, од невладини организации и донатори од странство, за да може она таму да отвори пошта, затоа што немаше пристапен пат. Меѓутоа, ја да не должа многу, би сакал да упатам неколку пораки до градоначалниците, за да нели некој граѓански сектор се слушнеме овде, во првиот дел не се слушнавме многу. Пораките се дека треба да станувате потранспарентни, да учите еден меѓу друг од општините, апел до ЗЕЛС тоа да го шири. Че мене многу ме погоди еден прилог на Дојче Веле пред недела дена, каде што Македонија направи од се најдоле дека нема никаква комуникација во општината меѓу граѓаните. Замислете, и тоа една од општините беше Боговиње, каде што се користи и нова технологија на комуникација, односно скајп со градоначалникот и со советите. Значи, странските медиуми тоа го прават. Го информираат другите држави, односно сите околу нас, дека ние немаме комуникација. Ја на тој прилог закачив 10 извештаи од јавни расправи од Велес, општината Велес, изминатите 10 години,
и од општините околу нас, кои што ги спомнав. Развојот во Република Македонија моментално е параван. Параван е затоа што јас ќе вратам на една работа која што мислам дека ЗЕЛС, а и актуелните градоначалници треба да отпочнат уште годинава час поскоро. Тоа е буквата А да се ревидира. Тоа е Законот за територијалната организација на Република Македонија. Ние имаме политички поделена територијална поделба на Република Македонија во однос на локална самоуправа. Ние немаме реална поделба. Ние немаме реални параметри од научници воспоставени, туку во собранието како им се бендисуваше на претениците во тој состав, така си го гласаа, си ги кроија териториите, та дори се случуваше некој село да го прерипате, кој што е Крушево со македонски, со прилепа измеѓу им е Кривогаштани и овие следете се или во Струмица, Ново село преку Василево до Босилово. Ненормални работи ставивме во законот и кој ќе видите картата, секој ни се смее. Како да има регионален развој? Второ, местните урбани заедници. Не е точно дека повторно се измислуваат, туку државата ги стави во рамка на општините. И никаде, јас во мојата општина посебно сум познат по тоа, и најгласен сум уште од 2000 година, дека каде пише во законот дека не може да бидат правни лица. Дека самите општини може да ги направат подружници некакви, за да може да се мобилизираат самите граѓани и локални своји проблеми ги посветат, односно ги бидат општествено одговорни самите во себе. Волонтерскиот труд е многу битен. Тука не само јавно-приватните партнерства, туку и центри за волонтерство да се развиваат во општините, за да може општините, посебно руралните, и од граѓаните да добиваат поддршка во однос на работна рака и се што може како мајстори, како професионалци во своите занаети, да се намалат тие трошоци во однос на изведување на било какви проекти. Значи, местните заедници, односно местната самоуправа, исто после Законот за територијална поделба, ако веќе е потешко да го отворите како прашање, и е една од главните кочници за промена на Законот за фискална децентрализација, затоа што фискално не може државата, предпоставам, да децентрализираат прво заради тоа што имаме таква влада или таков министер за финансии кој што не сака да се брцне од джепчето никакво. Министерство за локална самоуправа, јас искрено да ви кажам, и на овој форум со голема чест и на јавноста, на сите странци им кажувам дека не знам дали имаме министерство. Министер слушам дека имаме, дека зима плата, но министерство дали постои не знам. Прв пат го видов сега минатата или сега годинава со таблите во општина Чаир, дека има некаква управа. Значи, немаме на терен поддршка на општините. А граѓаните се притискаат во одредени општини, двајца градоначалници, еден поранешен, еден сегашен и актуелни уште, кажуваат дека граѓаните си бараме економски развој, бараме вработување, бараме пари. И оно што на крајот би сакал да апелирам во однос на градење на стратегии за локален економски развој. Да не се повтори грешката што се повторила во Велес 60-тите години или 70-тите години, па сега имаме главни спротивставени страни. 20 кусури илјади граѓани против било каков загадувач да го инсталираме во Велес. А кој што носи од друга страна економски профит огромен. Замислете Велес да работи топилница, денеска дали Велес воопшто ќе разговараше за било каков локален економски развој. Или ќе позаемуваше пари, можеби, хипотетички. Но Велес буквално усмрти огромен број на граѓани. Значи, мора, кога се води кога се градат стратегиите за економски развој, да се има во предвид секоја местна заедница, посебно селата, што се прави. За мене грешка и Кавадарци со германската фирма. Огромни полиња на лозија, од кои што пиевме најдобра ракија, најдобро вино, се рамнат за да никнат погони за електроника. Значи, општините се нужно поврзани регионално, локално со власта. Некои спомна дискутантите и затоа не сакам да повторувам некои од дискусиите. Мора да постои таа координација почесто и мора да се води грижа, општествена одговорност и на општината, и од страна на фирмите, каде ќе се прават индустријски зони и што ќе се дозволува таму да се работи. Не е само ајде да вработиме 200 луѓе, од кои 200 луѓе
за 10 години во селото ќе се нема 2000, ќе бидат 500 луѓе, само вработените и некои, може би вработените нема да бидат. Значи, мораме да внимаваме на комуникацијата со економскиот развој врз влијанието на здравата заштита средина и правната рамка која што треба општините да си ја направат сами, а не под капа на ЗЕЛС, тоа се деловниците за работа на општините, колку повеќе ги вклучувате граѓаните, колку повеќе наоѓате начини да ги вклучите граѓаните, не само законот што пропишува или за локална самоуправа, или треба некој од Европска унија да дојде да ни чукне на врата па да рече ај сега викнете ми 10 луѓе од невладин сектор, 10 од бизнис, 10 не знам од кој, па вие трчате така, викате за да фокус група се направи да разбере тој што има. Значи, вие ако имате како градоначалници, општините имаат своји сознание, треба да донесат и локални акти кои што ќе бидат специфични во регулативата сама за себе, за самата своја општина. Благодарам. Благодарам и јас на Диме. Слушнавме граѓанскиот сектор како размислува и ова е добро, мислам, да не само градоначалниците кажуваат своите мислења за владата, него и граѓанскиот сектор што размислува во оваа насока. Градоначалникот на Кратово по разбор, после ќе дојдете вие. Добар ден и поздрав до сите. Јас сум Мите Андоновски, градоначалник на општина Кратово. Значи, прво поздрав до конференцијата или работилницата која организира оваа тема, која е од огромно значење за сите граѓани на Република Македонија. Значи, овие два процеса, процесот на децентрализација и на локален економски развој се поврзани, еден без друг не можеме да ги гледаме одвоено. Мислам дека е добро што во 2005 година започна процесот на децентрализација во Македонија, кој како и секој друг процес, значи има своји позитивни и негативни страни. Ако бидат сите страни позитивни, не би биле денеска тука, значи не би расправале за оние негативни работи. Мислам дека сите тука заедно се сложуваме и од презентацијата на моите колеги, дека овој процес има некои добри страни, што треба сите ние заеднички да ги пофалиме, а оние кои што се негативни страни да ги критикуваме, да ги дебатираме, па и со централната власт да настојуваме преку разни контакти, разговори, да ги надминеме и да не доаѓа понатака до нив. Процесот на децентрализација и во некои европски земји кој е започнат пред 50 на години се уште не е завршен и трае. И мислам дека уште ќе трае, затоа што тие се стремат кон задоволување на некои поголеми стандарди. Ниво Македонија за овие неколку десетина години, мислам дека постигавме некои позитивни резултати и треба да настојуваме и понатака да ги унапредуваме тие позитивни работи. Значи, јас не сакам да се повторувам кои позитивни работи се постигна. Значи, градежното земјиште се врати на општините и се добиваат 80 со 20%, па законот за минерални суровини, каде што така голем дел од општините, како што кажа Столе, веќе прибираат одредени средства, дали од истражување или искористување на минерални суровини, кај некои општини кај што беа заостанати сега добиваат одредени финансиски средства и може да размислуваат за својот развој. Развој можеме тука колку сакаме да зборуваме без финансиски средства нема. Финансиските средства на општините, посебно на малите општини, се ограничени и сите се сложуваме со тоа. Треба да имаме во предбити состојбата, мислам, во која се наоѓа Република Македонија. Ние како општини секако дека бараме поголеми финансиски средства. Јас мислам, ако државата има доволно пари, дека ќе пренеси и на општините. Ова влада води политика на ниски даноци, не сака да ги зголемува даноците за да не ги оптовари и граѓаните и фирмите, се со цел да им овозвужи на економските субјекти да заживеат, да работат подобро, па и да се привлечат странски инвестиции. Од друга страна, немаме доволно пари, како што општината има буџет и извори на прибирање на приходи, така и државата има. Зависи сега, ако немаме силно стопанство, не можеме да прибираме и доволно и даноци, и такси, па и царини, и акцизи. Те треба државата да се задолжува. Државата во овој период, мислам дека води политика на ниска задолженост и не сака премногу да се задолжи. Се задолжува за да го покрие буџетскиот дефицит со средства, дали од домашни извори или од странски, кои се поповолни кредити. И мислам дека
Поентата понатака треба да биде владата кога ги зима овие кредити да ги насочи во продуктивни инвестиции, во изградба на инфраструктура, значи патишта, железници, гасификација, како што спомна колегата Заев, за да се створат услови и за домашните субјекти, а и за странските инвеститори да имаат пополни услови. Развојот на една општина, посебно на малите или во Македонија на сите општини, зависи претежно од местоположбата. Значи, подобро ќе се развиват и побрзо општините што се поблиску до автопатишта, до регионални патишта, до постоење на аеродром, до железничка пруга. И мислам дека во иднина секоја општина, па може би треба да се размислува на централно ниво, да се направи анализа на секоја општина, која во кој правец треба да се развива. Не може да стане збор во некоја рурална општина за правец на развој во индустријата, кога нема нити површини за правење на такви индустријски зони, нити може да размислува во тој правец. Значи, треба едни општини да размислуваат да се индустриализираат, други да го развиваат земјоделството, а трети како мојата па да одат по развој на туризмот. Има различни правци во кои ние не можеме во Кратово да правиме индустријска зона кога немаме површини каде да направиме таква индустријска зона. Треба тука малце и Министерството за култура, посебно зборувам за ваквите општини кај што има богато културно наследство, богатство, културни историци, споменици кои се заштитени од страна на државата, да се издвојат малце повеќе средства, зашто општината ги нема тие средства да ги ревитализира тие културно-историски споменици, за да може да се развива туризмот во тој правец. Мислам дека ова што го кажа градоначалникот на Боговиња, исто така околу прибирањето на даноците е добра работа, зашто знаеме ние во 2005 година какви наследивме податоци од Управата за јавни приходи. За жал, во онаа време секој си пријавувал на пријава дано колку мислел дека треба да пријави. И за жал најбогатите и оние што имаат најдобри куќи пријавиле најмал процент да си плаќаат најмал износ на данок на имот, што е нешто смешно. Значи, треба да се размислува во тој правец и да се менува таа политика на оданачување, значи побогатите повеќе да плаќаат, што е случај и во цел свет. Општините доста направија во тој поглед, затоа што тие податоци повторно ги преработија, се направија нови проценти, се зголеми тој данок на имот, што не е доволно, уште понатака треба да се работи. И мислам дека во таа насока треба и да размислуваме ова што е регионалниот рамномерен развој. Тука исто така се донесе закон, ама многу малку се издвојуваат по регионите средства. Треба тука да се настојува преку ЗЕЛС и преку регионите тие средства стварно да ги добиваме. Од друга страна, кажавме, Ѓорги кажа дека има мала искористеност на средствата од европските пари. Па ние имаме сега меѓугранична соработка во која посебно по малите општина и по големите имаат добиено проекти, но за жал треба учество прво на општините, кои многу голем дел од малите општини го немаат, а во поново време и прво со своји пари треба да ги реализираат тие проекти, па потоа да барат исплаќање на парите од европските пари. Значи, она што се спомна тука дека треба да се направи или некој фонд или некоја банка ќе може да ги кредитира општините, затоа што тие пари, тие проекти, кога квалитетно ќе се реализираат, парите сигурно ќе бидат исплатени и ќе бидат вратени на општините, а општините во моментот ги немаат тие пари. Значи, треба да се направи некој фонд или банка која ќе ги кредитира општините и после одреден период парите ќе бидат добиени и ќе бидат вратени на фондот или на банката која што ќе го кредитира тоа. Има многу да се разговара на оваа тема и добра е што се одржуваат вакви конференции на кои ние можеме да дадеме свој допринос, значи прво према централната власт да попушти, да го одврзе кесето, да ги финансира општините, да се издвои што повеќе пари, но реков во почетокот, ова е процес кој трае, може би уште 50-100 години, во кој постојано ќе има борба меѓу централната и локалната власт, како што спомна колегата Заев, и меѓу општините и другиот сектор, невладини, од граѓанските организации, издруженија на граѓани, каде што ние исто така, не дека не сакаме да не даваме, него во помалите општина сме ограничени и не можеме да издвоиме доволно средства да ги финансираме сите потреби
што се од невладиниот сектор. Благодарам. Благодарам на градоначалникот на Кратово. Повелете пратеничката, само ќе извините за името. Благодарам. Јас сум Светлана Мазгаловска-Вучетич, пратеник од 3 населени места. Тоа е Ново село, Босилево и Василево од југоисточниот регион на Република Македонија. Ги поздравувам организаторите и сите вас присутни на оваа конференција. И беа кажани доста работи кои што може да бидат од корис на невладиниот сектор, на локалните самоуправи и не би сакала да се повторувам. Сакам да дадам само свој коментар во делот како понатаму, како локалниот економски развој на вистина може да биде локален. Бидејќи доаѓам од рурална средина, поточно од огромен број на села каде што живеат земјоделци, каде што основна гранка е земјоделието и основен приход за екзистенција, сметам дека во контекст на до децентрализацијата би било управувањето со земјоделското земјиште. Кога ова би било во рамките, во работата на локалната самоуправа, а не на централната власт, би било многу подобро за сите граѓани на овие населени места, односно на земјоделците. Бидејќи локалната самоуправа најдобро знае што им е потребно на земјоделците. Во моментов, во собранието е актуелен буџетот на Република Македонија за 2013 година, каде ние како пратеници, особено конкретно јас како представник на селата од овој рурален крај, поднесуваме амандмани со кои бараме чистење на каналите, на каналските мрежи, изградба на системи за наводнување, на акумулации. Меѓутоа, секоја година, аз знаам дека и оваа година тоа ќе заврши со тоа што нема да влезат овие амандмани во буџетот кој што е однапред скроен, така да, во колку го имаме управувањето со земјоделското земјиште во локалните самоуправи, тоа навистина ќе овозможи да имаме подобар локален економски развој во интерес на земјоделците. А со земјоделието е поврзана исто и така и преработувачката индустрија и на тој начин ќе имаме оваа поврзаност да биде полесно остварлива. Во делот на до децентрализација на институциите беше многу кажано од претходните дискутанти, само јас би го додела следното. Децентрализацијата на училиштата, на домовите на култура и градинките започна во втората половина на 2005 година. Јас знам дека тоа е долготраен процес, меѓутоа досега требаше голем дел од надлежностите кои што се префрлаат на овие институции да бидат и фискално поддржани, мислам финансиски поддржани, за да средствата кои што општините, особено во овие рурални средини, во овие мали средини, имаат многу малку средства, не ги потполнуваат, значи, грејењата, превозот на учениците во училиштата, во домовите на култура, во градинките, а со тоа се намалуваат средствата за инфраструктурата која итекако фали во овие населени места. Затоа не би сакала да должам, само моја препорака е да во делот на децентрализацијата, особено како тоа локалниот економски развој може да биде локален, кога и управувањето со земјоделското земјиште би било работа на локалните самоуправи. Јас сум свесна дека во многу земји тоа оди чекор по чекор, меѓутоа досега имавме доволен простор да се направат многу работи и тоа не ја амнестира централната власт од одговорноста и препораката е да се изврши, значи, апел до ЗЕЛС и до централната власт да се забрзаат одредени делови од децентрализацијата во интерес на граѓаните на Република Македонија. Ви благодарам. Благодарам на претеничката. Дали има, пошто веќе стигнуваме со времето за предвидено за завршување на конференцијата, имам уште двајца дискутанти што сакат, јас ќе ве замолам многу кратки да бидете во своите дискусии, бидејќи ќе треба и да ја затвориме полека конференцијата и ако има уште некој друг што ептен гори од желба да каже нешто, ќе му дадеме простор. Дали, значи имаме тројца кои што горат од желба, ве молам само бидете кратки, еве 1 минута за секој од вас. Поведете. Најкратко што можам, Горан Софејски, координатор за регион Скопје во Министерството за одбрана за цивилна воена соработка. Она што е најголем проблем, а сите го спомнувате овде, за парите, за нас парите не се никаков проблем, оти пари нема.
една порака сакам да кажам, пошто ја слушам целата дискусија внимателно. Ако не сме способни, она што е праведно, да го направиме моќно, тогаш би требало сите заедно, особено вие градоначалниците, моќното да го направите праведно. Благодарам, толку имам да кажам. Благодарам. Повелете. Благодарам. Никола Писарев, неформална платформа Право на село. Има една работа последниве години, односно една замена, која што мислам дека и тука ја приметуваат многу луѓе. Дали нас ни се случува да децентрализацијата на власта во Македонија се заменува со делокација? Затоа што едно чудо сервиси кои што би требало да бидат во рамките на локалните самоуправи се делоцираат во малите места и повторно остануваат како некакви гранки на гранките од министерствата и од државните институции. Тоа е можеби најлошото нешто што практично уништува децентрализацијата на некој начин. Затоа што граѓаните немаат во тој случај граѓаните на локално ниво немаат во тие институции никаква можност за правење притисок на донесувањето на одлуките и практично дел од резултатот, значи власта тоа го гледа државата како да е непријател на општините. И тоа многу луѓе од тука се жалат од власта, значи како да градоначалниците да се, не знам, приватни фирми или NGO во најдобар сектор. И тоа ја овозможува на власта да обие пари, 1% од БДП, 6% од ДДВ, X% од концесија, ги намалува. Се додека не се дали внатрешно ќе зајакне ЗЕЛС, па ќе се пополни, дали ќе се оформи некаква нова форма на здружување на општините за да ги побараат своите права, кои што наместо се зголемуваат, начално се зголемуваат, фактички се намалуваат, а парите одат надоле и надоле. И економската криза не може да биде и овдека оправдување. Фала. Благодарам. Последниот дискутант, повели. Благодарам, Ѓорѓи. Боријан Шамицевски, регионален центар за одржлив развој, Кратово. Искрено, со внимание ги следев сите дискутанти и на крајот, може и по некоја среќа или случајност, како последен или меѓу последните дискутанти, ќе донесам еден личен заклучок. Сите ние кои што сме тука денес на оваа средба или од оправдани или неоправдани причини одсатни од оваа средба, некако чувствувам дека се амнестираме од одговорноста да признаеме дека ние сме тие кои што ја носиме одговорноста на времето. Ние сме тие кои што можеме да допринесеме да се сменат работите на подобро. Ние сме тие кои што сме одговорни за иднината на следните генерации. Зошто не сакаме да го признаеме сето тоа? Не сакам да именувам никого. Многу од дискусиите на претходните соговорници, дали тоа беа пратеници, дали беа градоначалници, дали беа поранешни градоначалници или сегашни, чувствувам дека во воздухот проверуваше да, виновен е некој друг. И па добро, ако ние како цивилен сектор сме виновни, бидејќи не сме доволно гласни или општините или централната власт не сакат да го чујат нашиот глас, зошто тогаш централните власти или зошто градоначалниците не бидат многу повеќе гласни да го наметнат својот став и да кажат дека, еве јас конкретно за мојот регион ќе ви кажам, доаѓам од регион кој што како североисточен регион е еден од најсиромашните, со 62% на невработеност, со општини кои што 50% во изминатите 10 години си сели, еве градоначалникот на општина Кратово е тука, лично ќе го прозвам, зарем не се смесни, не само Кратово, туку и Крива Паланка, Берово, Пехчево, луѓето ни се селуваат и ги нема веќе. Ретко се на овие простори. Зошто некој од вас не проговори, ви зборувате за капитални инвестиции и дотации во образованието? Па да, образованието е битен сегмент. Но зошто никој од вас не кажа каде се новите работни места? Зошто амнестирате владата во една ваква ситуација? Нема пари за дотации, ама има пари за споменици. Па кој даде право мојот данок и моите пари да се трошат во споменици, во Скопје, ама ниту денар од тие пари да не се дадат во Кратово, во Крива Паланка, во Берово, во Пекчево? Одговорноста, драги пријатели,
е и моја, и ваша, и сечија. И за тоа ќе молам, да, добри се ваквите панел дискусии, ама одговорноста треба да ја понесеме сите и да излеземе од тука трезвени. Политиката е едно, иднината на државата, на општините е друго. Пред се, иднината на нашите следни поколенија е нешто за кое што ќе треба да понесеме одговорност сите ние. Сакале или не да признаеме. Благодарам. Благодарам и јас. Јас се има уште последен, една минута, ајде, да не ја крадеме. Меќалим дете и фундит. Намерно останав последен. Дозволите да ви поздравам сите. Благодарност на САИД, отвореното општество, со кој што има многу добра соработка во реализација на конкретни проекти и се насани градоначалник на Теарце, општина Теарце, рурална општина. Ќе се потребам да видам што пократок, појасен. Од предходните колеги, почнувајќи од господин Марен Ѓорчевски, кој потенцира дека во 20 години Македонија направи чекори напред и ве прашувам и заедно сакам да анализираме колку Македонија напредувала кога целиот капитал на општеството е присвоен од индивидуалци. За тоа ни се доказ и соседните држави. Јас, кога разговара со мојот колега, градоначалник од една општина во Косово, во Штрпце, рурална општина со 17.000, кај мене има 30.000 жители, кај нив има 120 вработени во општината, кај мене се 20. Таа општина има годишен грант, освен ДДВ-то, 500.000 евра, јас немам ништо. Тука работа, пред да разговарам за ревидирање на територијалната поделба на општините, треба да се анализират и мислам дека имаше многу убави забелешки. Од така нареченото топење на неколку општини кои се придружи една до друга во регионот на Полошкиот регион, од западниот дел нешто се случи. Ако имаме потреба да од десната страна увото да го чешаме, треба да го направиме со десната рака, левото уво со левата рака. Поранешната општина Вратница нема никаква територијална врска со Јегуновци, туку со Теарце, и што е најлошо, сите канцеларии, тоест сите служби кои се уште стојат во општина Вратница. Јас доаѓам од така наречениот пат на смртта, тоа е патот, регионалниот пат Тетово Јажице. 2 години се почнати со работи во тој дел, ништо не е направено. А тоа е на ниво на државата вториот пат, најфреквентиран пат, има некаде околу пола милион жители, и ги поврзува плюс и Македонија и Косово. Јас конкретно што сакам да направам. Компанијата која го доби тендерот почна да реализира, не направи ништо освен дупки. И кога јас доаѓам наваму, денеска кога доаѓав, директно видов еден судар. И многу имаат право новинарите што го нарекуваат патот на смртта. Затоа сакам ова забелешка да не помине на глуво уво, туку сериозно да се свати, барам помош од компанијата кој менаџира со регионалните патишта Македонија пат. И ви кажувам дека тие можности што јас ги имам со направен неколку интервенции во тој дел. И би сакал да се слуша ова работа од Македонија пат, за да направат нешто. Од двете страни на патот е на еден начин окупиран, узурпиран, така да патот кој треба да биде 8 метра, а димензиите на страничните делови треба да е 22 метра. Ние секоја година таму имаме огромен број на судари, сме направиле доста големи санации. Најуспешната општина во државата беше порано комуна Джепчиште, тоа е веќе не постои.
мора да имаме предвидена работа, добро менаџирање во местата кај што живееме, за да дадеме сами лични позитивен пример. Ви благодарам. Благодарам и јас. Дозволете ми на крајот, многу накратко, пошто го пробивме времето, само да сумирам од оваа сесија што беше главните заклучоци, да ги кажеме, и препораките од сите вас. Тоа е дека процесот за стимулирање на фискалната децентрализација треба да продолжи понатаму. И јас апсолутно согласувам. Податокот е дека според последните официјални бројки со 2011 Македонија, сите единици на локална самоуправа во Република Македонија заедно трошат околу 6,8% од вкупните јавни пари во државата. Значи тука се сите 84 и градот Скопје. Тој податок како клучен критериум по кој што можеме да мериме за фискална децентрализација не става на последно место во Европа, па и пошироко. Вториот заклучок беше дека да се стимулираат гринфилд инвестиции на локално ниво со цел стимулирање на локалниот економски развој и при тоа одлуките да се носат, што се однесуваат за инвестициите, гринфилд инвестициите, да се носат исклучиво на локално ниво и во оваа насока би го ставил и препораката да земјоделското земјиште, управувањето за земјоделско земјиште да се префрли на единиците на локална самоуправа. Во случајот на кога ќе се користат за заложување, средствата да се користат за продуктивни и за развојни инфраструктурни проекти и да се размислува за како ќе се овозможи bridge financing, што значи финансирањето на проекти кои што доаѓаат од Европска унија, претходно да се обезбедат средствата за учество, за реализација на проектите, бидејќи ретроактивно се враќаат средствата за финансирање на ваквите проекти. Во оваа насока сакам исто треба да се користи можеби искуството на Република Бугарија, која што формира еден таков фонд на национално ниво. Владата го формира тој фонд и обезбедуваше средства за единиците на локална самоуправа да го покријат износот што е потребен да ги реализират европските проекти, кога од Европска унија ќе ги добијат средствата назад и остануваат во тој фонд пак како за користење. И во оваа насока исто да се подржи и активноста и иницијативата на ЗЕЛ за формирање на банка за општините. Јас успеав многу накратко вака да ги сублимирам овие заклучоци во за дебатата што ја водевме во вториот дел на денешната конференција. Дозволете ми на крај на сите вас да ви се заблагодарам за вашето учество, за многу конструктивните дебати, за многу конструктивните предлози кои што ги дадовте. Исто така да им се заблагодарам и на сите воведничари кои што учествуваа. Значи, со оглед на дебатата дека задржавме подолго од планираното, значи дадовте добар вовед и добра инспирација за сите учесници. Се надевам дека и понатаму ќе се гледаме во некоја следна прилика. Ви благодарам на сите.